Едмонд Темелко е приведен денеска во центарот на Скопје и пред 19 часот беше спроведен во истражниот затвор во Шутка. Судот вчера му ја одреди мерката 30-дневен притвор, по барање на специјалното јавно обвинителство, бидејќи не ја почитувал мерката предпазливост да не ја напушта Македонија. Како што дознаваме, градоначалникот на Пустец со албанскиот пасош неколку пати ја преминал границата. Од МВР не соопштуваат детали, само потврдуваат дека Темелко е обезбеден и спроведен во затворот во Шутка. Судот му го одзеде пасошот на Едмонд Темелко во јули годинава, а тогаш и му беше наметната обврската да се јавува во судот еднаш неделно. Градоначалникот на општината во Албанија е обвинет во случајот Титаник на специјалното јавно обвинителство за изборни нерегуларности. Едмонд Темелко го троши третиот градоначалнички мандат во Албанија, а последен пат беше избран за градоначалник на Пустец во 2015 година.